Осоговските планини се висок и грамаден планински масив кој доминира во источниот дел на Република Македонија. Една легенда која потекнува од старите саксонски рудари вели дека името Осогово настанало со спојување на зборовите од старогерманскиот јазик Осо, Господ, и Гов, место, што значи Божјо место. На 20 километри од Кочани, на надморска височина од 1560 метри, се наоѓа зимскиот туристички центар Понитка. Во предел со густа букова шума и разновидна вегетација, со уредените скијачки, но и пешачки патеки, е едно од најпосетените места во Осоговието. Покрај Понитка, Осоговието има и други изворедни локации за изградба на патеки за скијање, како што се терените по Царев врв. Како посебна туристичка атракција за љубителите на ловот, во непосредна близина на Понитка се наоѓа и резерват за дивеч Полаки. Комерцијалното ловиште резерват, покрај сместување, на посетителите им нуди можност за лов на елени, срни, елени лопатари, муфлони, диви свиња. А љубителите на природата овде ќе можат да уживаат и во берење разновидни чаеви или пак печурки. Во непосредна близина се наоѓа и ресторанот Осоговски бисер, кој всушност представува реставрирана стара воена касарна од 1930 година. Четворицата големи подвижници, Јоаким Осоговски, Прохор Пчински, Јован Рилски и Гаврил Лесновски, целосно се посветиле на христијанското учење, одделени од светот во една пештера во Лесновската гора. Речи си по 30 години, не подклекнувајќи на искушенијата, решиле да се разделат и секој сам да се оддаде на испосништво. Свети Јоаким Осоговски отишол на планината Осогово. Артикулацијата на овој свет градителски чин била предодредена преку свештеникот Теодор од Овчеполско. Тој во сон преку Божјо видение ја примил врз себе светата цел. Господе мој, слушнав за светиот отец наш Јоаким, кој живее во пазувите на Осоговските планини, на местото наречено Сарандопор. Со неговите свети молитви и со Твоја помош, Господи, упати ги нашите чекори на Божјите заповеди. По малку време од како Теодор се замонашил и го добил името Теофан, како прв игумен, со помош на местното население ја изградил првата манастирска црква. 50 години по упокојувањето на светителот, игуменот Теофан ги поставил неговите мошти во саркофаг, каде што и денес ја искажуваат својата исцелителна моќ. Автор на иконостасот е Димитрија Андонов Папрадишки, кој ги поставил темелите на западното сликарство во Македонија. Ова спомен обележје е донесено и поставено како гаранција дека ниеден муслиманин не смее да му наштети на манастирот. Тоа се случило за времето на турскиот султан Хамид во лето господово 1884 во 10-тиот ден од месец октомври. Манастирот е прочуен по бројните конаци. Стар коначки комплекс, бини, стар конак, конак со висока фасада, владички конак, конак плочаница, казарница со монашки конак, конак на горното соборище, нов конак, каде на катот постојат 5 апартмани со висок стандард за сместување. Во приземјето е сместен манастирски ресторан, каде многобројните посетители уживаат во вкусната манастирска храна и секако манастирската ракија. Ја излези, Ѓурѓе, ја излези, сестро, ја излези, Ѓурѓе, на пенџере. Музика! Чудесна земја.